Mladí gitaristi od Strumica so celovečeren koncert vo Kruševo. Desetina učenici od osnovnoto muzičko učilište Boro Džoni se delo od Međunaroden festival po gitara, zajedno so svojot profesor Vasko Piličev. Според менторот, ова е голема чест и за децата и за училиштето. Тоа е гитарски фестивал кој се одржува 8-ми пат поред во Крушево, значи веќе традиционален и е меѓународен фестивал. Првата вечер, практично на отварањето, е мојата класа со моите ученици. Втората вечер е гостин од Србија, значи професор по гитара, мислам дека е во Нови Сад. И третата вечер е Crossroad Band, кој ќе имат свирка во паркот во Крушево. Првите два настани се одржуваат во културниот дом во Крушево. Сакам да напоменам дека ова е навистина ретка можност за мене и за моите ученици на целовечерен концерт да се представат себе си. Бидејќи до сега не сум имал такво искуство, морам да признам и јас и моите ученици сме навистина возбудени и го чекаме да дојде самиот концерт. Учениците се на различна возраст, а ќе свират композиции од класичната музика. Со нивниот концерт ќе се отвори фестивалот. Тој ќе биде класичен концерт, значи класична музика. Исто и втората вечер, колегата од Србија свира класична музика, само третата вечер е рок вечер. Композициите се направени да одговарат за возраста на секој ученик. Морам да споменам и тоа дека од секоја година на школување музичко има представник. Тоа исто така е интересно да се напомене, бидејќи публиката таму ќе слушне изведба на ученици од четврто одделение, пето, шесто, седмо, осмо и девето одделение. И тоа ја прави уште побогата програмата. PS Guitar Fest се одржува 8-ми пат во Крушево. Првите пет фестивали се организираа во Скопје, а потоа организаторот ги префрли во Крушево заради децентрализација на културата, но и за збогатување на туристичката програма на градот.